Цариниците и шпедителите се обучуваат за новиот компјутерски транзит систем на Царинската управа. Тој ќе го замени стариот транзитен систем кој се базира врз употреба на хартиени документи, а е еден од предусловите Македонија да пристапи кон ЕУ. Тој треба да овозможи поефикасно спроведување на транзитната постапка, незино забрзување и поедноставување и се базира на електронска размена на податоци. Системот нуди големи предности, за трговските оператори затоа што се намалуваат трошоците. Наместо употреба на хартија ќе се употребуваат електронски документи, ќе се забрза извршувањето на формалностите затоа што истите ќе се извршуваат во најголем дел со размена на електронски пораки. Економските оператори ќе имаат во секој момент увид во статусот на движењето, ќе знаат каде се наоѓа конкретното движење, ќе имаат увид во секој момент во степенот на задолженост на нивната гаранција и размножувањето на гаранцијата ќе се врши во реално време, наместо како до сега да се чека враќање на потврда на хартиени документи. Веднаш по добивање на соодветна електронска порака ќе се врши размножување на банкската гаранција. Пред членството во ЕУ треба да се пристапи кон конвенцијата за заеднички транзит, затоа е потребно претходно најмалку една година да се имплементира системот на национално ниво. Услов за да се примени новиот систем, значи потребно е да се има развиена апликација од страна на Царинската управа која што ќе биде спремна да ги прифаќа пораките, да има обучени царински работници, да има обучен да бидат обучени економските оператори. Размената на пораките може да се извршува на два начини: со користење на веб апликацијата на Царинската управа која што ќе биде бесплатно обезбедена за економските оператори, тоа е едниот начин, а вториот начин е со користење на развивање на сопствени софтвери. Овој систем ќе се имплементира на почетокот на 2013 година. Меѓутоа, по пристапувањето кон конвенцијата за заеднички транзит, значи фирмите кои што сакаат да поднесуваат декларации за спроведување на заеднички транзитна постапка, мора да имаат обезбедена гаранција која што ќе биде валидна во сите земји во кои што ќе поминува тоа движење. Меѓутоа, тоа е едно ограничување, меѓутоа од друга страна имаат предност, значи со еден заеднички документ движењето може да започне во Македонија, да заврши во било која земја која што е подписничка на конвенцијата за заеднички транзит. Значи може да започне кај нас, може да заврши во Норвешка со еден единствен документ. Царинската управа на Република Македонија преку проект финансиран во рамки на програмата на ЕУ ИПА 2008 е во фаза на подготовка за пристапување кон конвенцијата за заеднички транзит.